Да не дозволиме бугарските неонацисти да плукаат по споменот на великанот Гоце Делчев. Со овој повик, граѓаните на социјалните мрежи се организираат за 4 февруари. Планираат ноќна стража пред црквата Свети Спас, но и блокади близу граничните премини Деве Баир и Делчево и во близина на Кумановската патарина. Повик до сите родолюби. Дојдете со камиони, трактори, автомобили и друга машинерија и поддржете го протестот. Кумановчани, ве повикуваме во 9 часот да ја блокирате патарината во Скопје. Македонските институции апелираат на мирно и достоинствено чествување. Министерот Оливер Спасовски ги повика граѓаните да не блокираат, но не одговори дали ќе го спречи тоа. Нема никаква потреба од било каква организирање на граѓаните за, не знам, блокади на патишта, ноќни стражи и било што друго. Зошто? Заради тоа што тука се институциите на системот на оваа држава. Спасовски нагласи дека ќе се формира и посебен штаб составен од претставници на безбедносните институции, посветен токму на чествувањето. Во меѓувреме, од Софија со диктат до македонските институции. Тамошниот министер за надворешни работи Николај Милков порача дека ќе упатат дипломатска нота и ќе побараат да се гарантира безбедноста на бугарите кои ќе дојдат на 4 февруари. По отношение на нашите последни развития с Република Северна Македония, искам да кажа, че към момента ключово е гарантирането на сигурността и на спокойствието на българите там и осигуряването на безпрепятствено поклонение и на тия чествания на 4-ти е елемент от това. Изиска с нота от страна на Република Северна Македония да бъде осигурен достъпа на хората, които пътуват до там. Македонските институции веќе најавија дека ќе има силно полициско обезбедување околу црквата Свети Спас, а на седницата на Советот за безбедност веќе беше утврдено дека станува збор за настан од висок ризик.